Почитувани, добар ден и добро дојдовте назад во отвореното студио на 1 ТВ. Следуваат минути за спорт и една интересна спортска тема која веќе од следната недела ќе биде актуелна во Охрид. Реал Мадрид фондацијата повтор па доаѓа во Македонија благодарение на единствениот лиценциран партнер Владко Тодев од Спорт Арена агенцијата. Добре дојде Владко, тука и Анита. Поздрав Слаѓе до тебе, поздрав до гледачите. Соработник од КМГ агенцијата заедно со партнерите на Реал Мадрид фондацијата и Михаел Антоновски од ИУТ Кредит Македонија. Добре дојде. Овие момчиња и девојчиња сигурно се прашувате зошто се зад нас. Тие се дел од екипата која ќе биде на кампот во Охрид. За сега се 10, но има уште едно момче кое благодарение на Михаел и ИУТ Кредит Македонија ќе добијат бесплатно учество на Реал Мадрид фондацијата кампот во Охрид. Ќе почнеме од Владко. До каде се подготовките, заврши аплицирањето, ја добивме конечната бројка? Па аплицирањето трае до петок, веќе сме при крај со пријавувањето, има уште 3 до 4 слободни места. Иначе организацијски е веќе све подготвено, спортски реквизити во Охрид све е наместено, останува само уште... Гледаме и опрема имаме. Да, опремата е пристигната и едве чекаме дојде понеделник да стартуваме со вториот фудбалски камп на Реал Мадрид фондација во Македонија. Анита, организацијски оддел како стоите? Па машки истрчавме, да ти кажам. Во минатото гостување споменавме дека сето тоа е по дефолт нели горе од Реал Мадрид фондацијата. Македонија е една од 50 земји. Нас ни е многу драго што господинот Тодев како лиценциран партнер на фондацијата не одбра токму нас како КМГ спорт агенција. Ние го изработевме нашиот дел и последните подготовки се веќе при крај. Понеделник е тука, сите сме подготвени, децата срекни, посебно овие деца што, како што кажа и ти пред малку, благодарение на ИУТ Кредит Македонија, компанија која што треба да служи за пример во секој случај како треба општествената одговорност да ви биде визија во животот, посебно кога сте на почетокот на вашата работа. И вчера кога зборувавме со родителите, она најнародното да го кажам, најискреното, родителите просто кога зборував со некој од нив да ги информирам дека токму нивните деца се избрани, просто не им се веруваше. Вика не очекувавме воопшто такво нешто, меѓутоа ет, им се посреќи. Да видиме, Михаел, како се одлучивте на овој чекор, бидејќи нови сте на пазарот веќе една година, како што кажавте, претходно кога имавме чест да разговараме, како дојдовте до оваа идеја? Така е, прво сакам да им честитам на сите избраници на ИУТ Кредит тима што ќе бидат на првиот Реал Мадрид камп оваа година. За оние кои што не познаваат доволно, ИУТ Кредит Македонија функционира, како што кажавме, веќе година ден, односно од септември 2017 година и е дел од ИУТ Кредит групација која што е присутна во 5 земји во Европа. Со повеќе од 200.000 клиенти. Во Македонија за релативно краток период успеавме да стекнеме довербата на повеќе од 20.000 корисници, нудејќи им најбрз и најкомфорен пристап до финансиски средства, како и начини за одложено плаќање. Сега таа доверба решивме во тековнава година да ја зголемиме со тоа што ќе се активираме во активности кои што ќе бидат од интерес на сите граѓани. Конкретно ќе поддржуваме проекти од јавен интерес како што се спортот, здрава животна средина и квалитетно образование. Па во таа насока, кога веќе го спомнуваме спортот, се одлучивме да го спонзорираме и да ги спонзорираме серијата кампови во организација на Реал Мадрид фондација, на тој начин што ќе им обезбедиме на 11 учесници ваучер за учество и ќе им возможиме да го остварат својот сон, да го облечат дресот на Реал Мадрид и да бидат дел од ИУТ Кредит тимот. Дали овој е прв ваков проект? Да, ова е прв ваков проект, како што кажав, спортот е само еден сегмент од она ИУТ Кредит како општествено одговорна компанија ќе се залага во иднина.
конкретно за оваа активност имаме цел да го промовираме спортот, конкретно фудбалот кај најмладата генерација и да им возможиме на некој начин професионално да продолжат да се занимаваат и да се надградуваат со фудбалот. Може ли накратко да ни објасните критериумите кои беа за да токму ваучерите завршат во рацете на овие момчиња? Значи, како што кажавме, Јуте Кредит додели ваучери на 11 учесници, еден цел тим, кои што критериумите кои што сметавме дека треба да бидат релевантни за ова се да имаат посебен талент за фудбалот, значи да се активно тренираат во фудбалските школи, односно училишта низ земјата, да имаат одличен успех на училиште и да имаат реална потреба од ваква помош во финансиска смисла за да си дозволат да учествуваат на кампот. Така, тука би сакали да ги слушнеме учесниците, еве го би рекол можеби најмалиот учесник може да ни се представи и да ни каже зошто го сака фудбалот. Зошто не сакаш кошарка си еве одлучи да тренираш фудбал? Ми поубаво. За Реал Мадрид навиваш? Искрен. За Реал За Барселона? Браво. Кој ти е омилен играч? Меси. Меси, браво, мој човек. Еве да видиме и постарите нека се представат. Здраво, јас сум Ѓорги Цанев, имам 16 години. Дали ова ќе биде за вас прво искуство со еден камп На од вакви? ваков камп, да. Поголемо искуство, мислам дека ќе ни остане врежано во животот. Така, може да кружи микрофонот да ги слушнеме сите. Јас сум Стефан Јовановски од Скопје и штото го наполни 16 години. Ова е ново искуство за мене и се надам ќе биде како и што очекувам најдобро. Така. Да го слушнеме. Јас сум Христијан Иванов, доаѓам од Кочани и ова ќе ми е прво искуство. Одлично. Значи имаме не се сите учесници Не. само од Скопје. Имаме и Јас сум чупиња. Дарија Имаме- Стајчевска Така. од Битола, имам 12 години и ова е моето прво учество. Така, Дарија, ти активно играш фудбал? Да, редовно. Одлично. Одлично, да ја слушнеме и Јас другарка. сум Софија Петровски, имам 13 години и ова ми е прво искуство. Од каде си ти, Софија? Од Битола. Од Битола, браво. Јас сум Анастасија Илиевска, имам 12 години и сум од Битола и ова е моето прво. Одлично. Генерално за сите изгледа е прво вакво искуство. Јас сум Кристијан Штрков и ова е моето прво искуство. Браво. Браво, Христијан. Јас сум Давид Василевски. Сакаш ли ти фудбал, Давид? Да. За кого навиваш? Барселона. За Барселона. Браво, браво, повеќето се со мене. И да го слушнеме и последниот учесник на кампот. Јас сум Давид Мирчевски, имам 9 години и ова е за мене прв пат да одам на камп. Одлично. Владко, ќе ни кажеш ти нешто повеќе за оние што можеби претходно не беа во текст со информациите околу кампот на Реал Мадрид фондацијата. Со што се ќе стекнат овие дечиња учесници на кампот? Пред се ќе стекнат едно големо искуство. Сите знаеме фудбалскиот клуб Реал Мадрид дека е најтрофејниот гигантот. гигант. Доаѓа и тоа во така. Македонија, ако не се лажам, и Германија имаат само. Да, во Ние Германија сме- има друг концепт на кампови каде што Ние сме единствени, мислам, за овој регион. Така, да, каде кампот е наречен Campus Experience, дечињата освен фудбалот, доза фудбал што ќе имаат по 2 часа, по 2 тренинга на ден, ќе имаат и едукација, што мислам дека е најпотребно за овие дечиња и за сите дечиња што се пријави на едукацијата. По моје мислам дека во Македонија тоа е најслабо застапено, токму кампот на Реал Мадрид фондацијата тоа го нуди. Едукација на вредностите на Реал Мадрид кои што се респект, иницијатива, самодоверба, самоконтрола, тимска и напорна работа. Значи дечињата ќе имаат секој ден различна едукација токму за овие вредности. Дека фудбалот не е само топката Така е. да играме.
Анита, тоа што едукативниот дел може е би многу битен. најмногу ги интересира родителите, дали дечињата ќе бидат безбедни, бидејќи 5 дена ќе бидат надвор од своите домови? Да, во секој случај мора да се безбедни, тие се на наша одговорност. Тие 5 дена 24 часа и ние ќе бидеме нивни мониторинг. Тука во однос на безбедноста и на сигурноста нашите партнери кои што ќе имаат медицинско обезбедување децата од страна на Евромедика 24 часа. Јас во оваа прилика, бидејќи ова гостување е поврзано со добрата волја на ЮТ Кредит Македонија, сакам да им се заблагодарам јавно и да кажам дека навистина поддршката на овакви проекти ни значи многу, а и драго ми е што токму тие во овој камп на фондацијата на Реал Мадрид го препознаа вистинското место каде треба да инвестираат и секако инвестицијата кога ја вложувате во децата и во спортот, нема шанси да не сте го направиле вистинскиот избор. Се надеваме дека ќе бидат репер за малите и големите компании, како треба да се вложува и кај најмногу, нели, треба да се вложува. Така, ЮТ Кредит останува во целата година како партнер на Реал Мадрид фондацијата во Македонија. Нас ќе ни биде на вистина драго што ќе бидеме спонзори, ќе допринесеме за доусовршување, надградба, едукација, спортски бонтон на овие млади луѓе и ќе им овозможиме специјална обука од тренери кои што ќе бидат дојдени директно од фондацијата Реал Мадрид. Да, тренерите веќе во сабота не пристигнуваат, се организирано, се е подготвено, ние како тим заминуваме во недела, децата ги организираме во понеделник наутро и тие пристигнуваат во Охрид, до петок ќе имаат едно навистина посебно искуство, времето нека не ги плаши, тој што сака да научи и да знае, нема никаква препрека и она што е многу битно е, родителите, имаме голем дел на родители заради возраста на децата кои што сакаат да бидат исто така тука сместени и тие ќе си бидат со нас и овдека Владко веќе може да најавиме затоа што е камп официјално пријавувањето до петок е веќе, меѓутоа ќе се случува една многу интересна приказна, како што кажа ЮТ Кредит Македонија ќе бидат со нас цела година и ние веруваме дека деца од Македонија ќе заминат во Реал Мадрид, меѓутоа за тоа потоа. Чисто само најавуваме нешто. Одлично. Значи можам да најавам веќе дека вас ексклузивно како медиумски партнери наши, дека веќе од април месец стартуваме со нов проект на Реал Мадрид фондацијата кој е наречен Клиникс, каде во соработка со фудбалски клубови и фудбалски школи во низ цела Македонија ќе се организираат вакви кампови каде што сите дечиња што се членови на фудбалските клубови или фудбалски школи ќе добијат стварно едно вистинско искуство од тренинг и едукација. Така, веруваме дека нема да биде ова единственото искуство, бидејќи за повеќето е нели прв пат. Ова е одличен почеток на годината, јануари, се надеваме дека ќе не почестите со овакви кампови до крајот на годината. Ќе има доволно. Ние се надеваме дека ќе не почестите со вашето присуство како гледа на телевизија во Охрид и како наш нели пријател и партнер. Така, се надевам соработката ќе продолжи и понатаму. Останува да ви се заблагодарам и на овие момчиња и девојчиња учесници. Само да ги прашаме, Сладјан, дали го знаете поздравот на Реал Мадрид? Ајде да поздравиме така да одјавиме, зашто да не. Така си. Почитувани, ви благодариме што бевте со нас во овие минути посветени на фудбалскиот камп Реал Мадрид фондацијата. Од 14 до 18 во Охрид, втор ваков камп во Македонија. Останете со добро расположение и останете и натаму со програмата на 1 ТВ.